Почитувани, ОК ВМРО-ДПМНЕ денес ја поднесе и шестата кривична пријава против градоначалникот на Крушево, господинот Томе Христовски, за злоупотреба на неговата положба, непочитување на закони во делот на организирање превоз за ученици од општина Крушево. Имено, без никаков реализиран тендер, градоначалникот на Крушево на своја фаворизирана фирма исплаќал две години сума на пари која што не е дозволена според Законот за јавни набавки. Во тој дел, градоначалникот на Крушево го отвара вториот случај Транспортер, овој пат Крушевски транспортер. Само да потсетиме, судството на Зоран Заев и Кацарска за ист ваков случај го имаат осудено Владимир Талевски на 8 години затвор. Иста природа на случајот, се надеваме и ист епилог. Бидејќи баравте правда и мир, ви ветуваме дека правдата ќе ја имате и во свои раце. Ви благодариме.